Работата на судовите и судиите ќе ја следат тричлени комисии од судскиот совет. Стои во интерниот план кој треба да се спроведе во текот на следната година. Целта, како што пишува во документот кој е веќе јавно достапен, е да се врши проверка на предмети за кои се поднесени представки од граѓани кои застареле или се пред застарување, за кои постојат сомнежи дека не е постапено согласно закон, оние кои се во интерес на јавноста, предмети со посебни истражни мерки, тие за кои е пропишана доживотна казна затвор или се од областта на организираниот криминал. Овој план, како и методологијата за оценување, беа усвоени вчера, а ќе бидат презентирани утре на пресконференција. Она што нам ни е битно како влада е дека судскиот совет го заврши својот дел од работата, ги формулираше согласно законот и согласно прописите овие инструменти, останува да биде донесена наскоро во текот на месец јануари уште една методологија, тоа е методологија за сложеност на предметите, која што ќе ја комплетира оваа слика. Подетално за тоа колку судски предмети ќе се стават под лупа, со која динамика ќе се проверуваат и како ќе се формираат тројките што ќе постапуваат, се очекува да соопшти претседателот на судскиот совет Киро Здравев. Освен судскиот совет, во прочествувањето на судството клучна улога ќе има и антикорупцијската комисија, која за следната година има план да го проверува имотот на судиите низ целата држава, како и претседателите на управните судови кои изостанаа оваа година. Освен нив, ќе го чешла имотот на владините функционери и 15 градоначалници. Во првиот квартал ќе бидат опфатени градоначалници во пресвет нели на локалните избори, ќе бидат опфатени околу 15 градоначалници и градоначалникот на градот Скопје, за кој што е веќе направиме проценка, значи некој по дефолт, според тоа со колкави средства располагале, буџетски средства, мислам, нели, средства на граѓаните и така натаму. Реформите во правосудството се главен приоритет на земјава. Преговорите за членството во Европската унија ќе започнат токму со ова поглавје, но со оглед на бугарското вето, владата сака процесот да почне и пред одржувањето на првата меѓувладина седница. Во набљудувањето на реформите, но и судските случаи од голем јавен интерес, се очекува да се вклучат и странски експерти.